Салата Македонија. Мислите за јадење или сега ова некоја шала? Салата Македонија, најубаво таратур салата, разни салати, зеленчук. Е, па салата, интересантно питање е тоа. Значи, салата ме асоцира, значи, салата е, значи... Бога ми, еднашка, две пати имам слушнато, али сега колку е, што викаат, верно, без да видиш со твоето око, мислам, џабе. Може сум јадел, али никој не ми кажа дека салата Македонија, ама работава е што скромна. Па ја не сум баш по готвењето. Од секоја куња, македонска, албанска, турска, од секоја куња. Македонија е земја на илјадници бои, илјадници мириси и илјадници вкусови. Таа е вратата на истокот и прозорецот на западот. Небото е сино, а тревата зелена. Овците пасат и се плашат само од строгоста на шарпланинецот кој ги чува. Тука културите и верите доаѓале, поминувале, останувале и владееле, и оставале белег со луѓе и обичаи. Здивот на времињата што поминале се чувствува во секој ветер што ќе помине и остава мирис на историја. Љубопитноста може да ве одведе по разни патеки, во земји кои ви се повеќе или помалку познати. Да се тргне од Дизелдорф на пат од 2000 километри и да се запре некаде во јужниот дел од Балканот. Некогаш ваквите патувања започнуваат сосема случајно. Баш како што започна и ова патување. Десертот со интересно име го одведе овој човек на патување на кое сака да ја провери вистинитоста на тоа што го прочита. Салатата Македонија го добила своето име уште во турско време, поради мешаниот етнички состав на населението кое живеело на тие простори. Потрагата по одговорот тргна оттаму откаде што секогаш се почнува. Од почетокот. Јас сум црн бибер. Јас сум црн бибер. Ти си бела сол. Ти си бела сол. Тој црвена пипер. Тој црвена пипер. Заедно сме во турлитава. Ла, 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 ла. Беше го старата испечена земја. Турлитава. Ла, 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 ла. Беше го старата испечена. Главниот град се буди во еден миг, не полека, туку итро и брзо. Пазарите први ги зафаќа животот. Зеленчук, овошје, млечни производи од секаде низ Македонија, зачини, масла и мед, храна во илјадници бои и вкусови го преплавува градот. Луѓето се движат како мравки, нема богати и сиромашни. На пазарот се мери само она што се купува, она што се проба. А тука има многу да се проба. И сè е свежо, сега утрово набрано. Зимно време некаде под топлите пластеници, а од април до октомври се вирее на отворено. Дождот го мие и му дава живот, а земјата вкусот. Кој пробал од македонскиот зеленчук, го помни за цел живот. Оваа тезга како да е од секогаш тука. Таа наликува на многу тезги, на многу пазари ширум земјата. На неа пазарат сите, сите што сакаат свеж и здрав емиш и зарзават. Таа е простор на зближување. Тука нема покорен поглед, тука има само обичен човечки контакт. Една сочна праска, едно тетовско јаболко со блага нишка, една модра слива, една банана како основа, шеќер, еден портокал свеж, преполн со сок и свежина и една крушка блага како мед, едно киви за уште повеќе свежина. Малку црвен шеќер, малку багремов мед. И што добиваш? Добиваш многу вкусови на едно место, совршено ускладени. Добиваш сè. Храната ги крепи, им дава сила да го совладуваат денот. Таа ги обединува. Кругот на животот е целосен тука. Тој се движи со секој домат, со секоја краставица, маслинка или зелена салата. Храната е душата на овој народ. Таа зборува секојдневно низ јадењата кои се пренесувале со векови од колено на колено. И така Ден Боровски почна да ја запознава Македонија. Тој знаеше сè за урбаната култура, за семејствата што живеат во високите згради, јадат брза храна, колбаси и помфрит, сè има на интернет. Но она што го нема на интернет е планината, природата, луѓето таму некаде далеку во забитта, со својот живот, со својата традиција, со своите навики. Лесно е да најдеш македонско семејство во центарот на Скопје. Тие се исти како секое европско семејство. Но да ги најдеш баба Стана и дедо Веле и нивниот зет Венцо некаде помеѓу Скопје и Велес во Централна Македонија, е тоа за еден европеец не е баш лесно, посебно ако те стегне стомакот некаде покрај патот во планината. 150 фамилии од овдека зимаат јариња од кај мене. Кози имам 100 а јарење има околу 150. И ги продадов за Велигден, за Мај, ги продадов јарењата, од тука ми ги зимат, сирење, урда, све од тука ми зимат, не носам на пазар доле. Вероватно тоа е така, доаѓаат, ме прашуваат, имаш ли јагне, јарешко, ова, јагне, дури од Скопје доаѓаат, ми зимаат, ми ги трошат, што викат, затоа сум обезбедена со јарињата и не ми заостанува. Овдека све природно, тоа немаме вештачко, не прскаме, не онодуваме, чисто сирење, за све ми го зимаат. Млеко, сирење, па дури и цвикта го зимаат, вака чисто. Цвикта служело нешто за дробове, тамо нешто за слезенка, за све. Па сега они си знаат. Доаѓаат, доаѓаат. Сега за Ѓурѓовден дојдова, можеби сите ми бара јариња за овие што се, сите доаѓаат. Роми, било каков човек доаѓа. Услужувам га, не го враќам. Албанци, вака, сега што викат, за све што, она, не двојам луѓето. Кој милуе, нека заповеда. Е, па као прво, избазеш ги козите, па го прецедеш, па го свареш млекото, некој пати не го вареш, зависи кога како. И ќе му туреш маја, ќе си го поциреш, па ќе го исечеш со лажичка, ќе го онодеш, па после тоа ќе си го прецедеш, ќе се исцеди, ќе се ја оноди, па ќе го исечеш калапчиња, па ќе го посолеш, па ќе онодеш, па кога ќе дојдат гости, па ќе пренесеме да пробаме сирењето козјо, чисто козјо млеко. Поручала тоде море, наручала џанам јак, нешко ме да сом море печедо. На шар планина море пасено јагнена, мермер плоча море крвено. На мермер плоча крвено ртоде на пропаст вода да море поедно. На пропаст вода поедно ртоде меѓу два дола море фанато. Го заклавме, го одровме, го земавме јарето, го измив, го исчистив. Сега моментално го иситнив, па го турив во тавче, му ставив солца, вагета и други некои работи му ставиме све што треба. И сега ќе вурната ја угорев, ќе го ставам во вурна, ќе се испече, ќе го извадеме, па ќе пробаме дали е убаво, дали не. Одрано на криво крувче одрано ртоде со ситна солца море солено. Со ситна солца солено ртоде меѓу два рида да море печено. Меѓу два рида печено ртоде со две-три невести море јадено. Со две-три невести јадено ртоде и рујно вино море пиено. Абе, па сега, не сум, ама важно сум слушнала салата Македонија, кој правел, кој онодел. Па сега ќе направиме, ќе јадеме. И оттука право Гостивар, град во Западна Македонија, град каде што Албанците и Македонците со векови живеат заедно. Како неизбежни делови од салатата која Ден тргна да ја бара по името и по составот. На 70 километри од Скопје се прави најубавото француско печиво во земјата од рацете на Мухамед Шишко. Фамилија, преубави деца, дуќан, занает стар, уште од предвоена Југославија, традиција. Доволно за делот на салатата што треба да се надополни. Punon kom dash sebe gjoja osh me kushtet se njeri pa bukë s'un rrejne. Do me thonë, interesant gjoja se me këtë gjoja të buta punojmë, do me thonë këtë me respektin time qysh e punoj me ka ona familjes, qysh jom pi ka ona Shishkos, qysh tradicionalno punoj pi 1931-shi pi baba pjak, babës e tineve. Këtë kom dash se me vullnet e punoj se ka diçka me qysh osht familjarno e lidhet. Gostivarin e shoh si një qyteti, do me thonë, zvoliçme si një katund, qysh osht pak ma e madhe, ama Gostivari është një vend i bukur se jetojnë shumë nacija, do me thonë, Makedona, Turqeli, shqiptarët, këtë gjë e ne shumë ka përse mirë, se është qyteti si është ne me emrin e qyteti Gostivari. Do me thonë, Gostivari ka njerëz që jetojnë, do me thonë, Makedoni është ma shumë nacija, do me thonë, shqiptarët, Turqeli, boshnjakët, makedonët, është një vend që këtë gjë, do me thonë, ka ona punë zanatit Makedonion, shembull dihet për qysh për grafçe, tafçe, si ka thonë, ka tradicione turku qysh kanë bet. E ne ajo është gjoja interesant se këtë jonë zanatli, jonë koha e fundit jonë pak se ekonomik krize kanë çot nëpër gurbetet punojnë. Gostivari, si Gostivari në Makedonija është qyteti shumë mirë, është e vogël, ama shumë interesant, është shumë përzime si një sallat, si thonë ata, shopska salata. Salata Makedonija është një internacionalno, do me thonë, ka ballkanika që tregojnë sallata, ajo vish disa përzime, qysh do me thonë përzime është si njerëz e popull që jetojnë këto, do me thonë, jetojnë turqelit, shqiptarët, normalisht makedonët, romat, pravoslavët, shumë e në për atë vin interesant se ka ona si sallata. Тесто се состои од брашна, од воде, значи има и други састојци кои се стављају. Тоа ќе вам кажем кад будем крено да радим. Значи, сад ћемо да припремимо, значи, што смо замесили тесто, ћемо припремимо за крофне. Мајсторе, дали можете да ми додате тесто? Значи, овако, како смо припремили тесто, оставили смо да отпусти. Јас се извинам, дали можете сукалка да ми дадете или оклагија? Е, хвала. Значи, ово тесто се разлачи. Идемо, значи, од дужину горе-доле, што сам вам претходно објаснил, значи, претходно тесто е ко човек, значи, живи орган. Значи, тесто смо додали во облику круга. Сад ћемо да оставимо мало да остои, едно 2, 3 минута. Значи, ово е конкретно крофне домаћ. Само да зовем мајсторе, ај узмите ово, будете љубазни. Ево, девојка е чудно, интересантно, гледам, што е најжалоснije, мушкарац прави, жена гледа. Значи, ђеврек ја третирам ко една храна брза, што ми е интересантно, значи, као круг, значи, спаја људе у кругу сви да буду. За време Римљанина су били иначе пекари многу јачи, крупни, значи, развиени. Пошто данас је 21. век, третирамо, пошто све више се ради машински, не ради се више ручно и зато смо мало слаби, изгледамо ко манекени. Мајсторе, дали можете ми дате да покрием? Значи, сад узимамо еден прост најлон, значи, да кажемо прост, али чист, нормално. Значи, дошли смо до процедуре печење. Значи, ово се стипли, значи, не баца се по поду да би почели да можемо да користимо. Значи, узимамо полако. I okrećemo suprotne strane i ubacujemo u maslo. Konkretno, znači, krofne. U svetu postoje američke krofne i ovo ostalo. U odnosu na Makedoniji, ove krofne, znači, mogu da nam zavide i stranci. Nije, znači, interesantno i ako neko pojede živo, pošto smo mi živi ljudi, znači, to ne smeta za organizmu, čovek ne može da umre od toga. Znači, u Makedoniji, znači, pretežno se traži da bude mekano, uvek sveže i ovo ostalo. U odnosu na prethodno, kako sam shvatio, kako sam video u životu, u zapadu više idu na princip, znači, smrznavanje, nosenje, pakovanje, hladne stvari, više koriste to. Ove krofne, znači, možemo da dezertujemo, znači, sa prelivima, čokolada, krem, bela čokolada. Е, ајде, среќен пат, швабо, чувај се! Дефинитивно, почеток на едно прекрасно пријателство. Ќе му беше полесно и на Ден, доколку оваа приказна беше едноставна, доколку тргнеше и во едно место ги дружеше сите оние кои широко ги отворија своите куќи за него, тука, во Македонија. Но гостопримството сега беше во комбинација со потрагата по одговорот. Каде можам да го најдам рецептот за салатата Македонија? Можеби во Чаер, во центарот на Старо Скопје, во домот на Зорица Каевиќ. Дали сармата е дел од салатата? Или пак сланината? Србите се народ кој секогаш го почитувал гостинот во својата куќа. Се чини и Ден нема да мине полошо. Radim u osnovnoj školi u Sandevu i u Kučevištu, to je Skopska Crna Gora, predajem likovno, nastavnik likovnog. Danas smo imali jedan nacionalni specijalitet, ne samo makedonski, već i srpski. To je sarma. Sarma od lozovog lista. Znamo da sarma može da bude i od kiselog kupusa, od slatkog kupusa, isto tako i od štavelja. Šta znači sarma? Pa to je turska reč koja znači nešto se savija, vitka makedonski. Prvo smo uzeli sarmu, listove od loze, to se opere lepo sa vodom, onda je prelijemo sa vrućom vodom da bi omekšala, da bi bila mekša, da može lakše da se zavije sarma. Onda se uzimaju dve, tri glavice crnog luka i sitne se, uprže se lepo, jedno 10, 15 minuta. Onda se stavi mleveno meso. Bilo bi lepo da bude 70% telećeg i 30% svinjskog, da bi sarma bila ukusnija. Tome dodamo so, vegetu, biber. Ja sam stavila i origano, jednu crvenu suvu papriku i na kraju jedna šolja pirinča. Kad se sve to lepo zaprži, stavimo crvenu papriku kao zaprška, onda pravimo sarmice. Prvo stavimo, ako imamo više sarmica, na primer dva reda, stavimo jedan red, pa onda stavimo red slanine, pa drugi red, pa još jedan red slanine da bi bila sarma ukusnija. E sad, sarma može da se dinsta odozgo na plotni, a može i u relni da se potpeče. Još dok sam bila mala, učenica osnovne škole, onda sam gledala kako majka i baka kuvaju i od njih sam to naučila. Bilo mi interesantno da zavijem sarmice. Onda kad sam se udala, i svekrva je isto radila, mnogo lepe sarmice. I ja sam produžila. Pa u našoj kući ima više jedenja što su omiljena. Jedna od najomiljenijih je tavče gravče. To svi vole, nema da im dosadi svake nedelje da se jede. Onda je tu selsko meso, gulaš, Па тоа су та омилјена једења. Преко једење се људи обједињују. Мислим да они, Македонци, имају своје специјалитети и посебну кухињу, што је веома лепа. Али има доста што се подудари са српском кухињом. Мислим, доста јела, пошто ту смо једни до други, граница нас сад дели, а раније нас није делила. Свиђа ми се ова баклава. Кад имају Бајрам, ови наши комши Албанци, кад праве, многу лепа баклава. И на факултету исто, колегиници су носили, баш је лепо. Па ево, 30 година колико сам овде, никаквих проблема нема. Со свима лепо сарађујемо, важно е да је човек. Човек је човек од било које вере. Ја радим у две школе. У једној се предаје само на македонском, међутим има и Срби. А у другој школи у Кучевишту имамо и српску и македонску паралелке. Али се деца многу лепо слажу. То су деца из истог села, нема никаквих проблема. Е па овако, ми у школи сад имамо предмет вештини за живење. Имам част да баш ја у једној школи предајем тај предмет и ми учимо о свим кухињама националне кујни, и турска, и албанска, и српска, и македонска, чак смо имали и француску, и мексиканску, мислим, све смо то преко интернета тражили, правили смо презентацији и запознати су са тим. Народот кој што живее на овие простори има една мана, која ја обожува секој странец намерник. Таа мана е гостопримството. Секој ќе те пречека и нема да те остави гладен. Зошто да си одиш гладен? Тоа е најголемиот грев. Салата Македонија ме асоцира на све народе што живе у Македонија. Сви су сједињени као, да кажем, таратор, не таратор, него, како се зваше ово? Као турлитава, као једење турлитава, да. Баш је таква Македонија. Ајде, море, дојнона, штјамо лјањика, гнањана видзомо, дојнона, штјамо лјањика, гнањана видзомо. Ајде, море, гнањана видзомо лјањика, приулај мунтјаналто, гнањана видзомо лјањика, приулај мунтјаналто. Ајде, море, приулај мунтјаналто лјањика, налто што јерње је. Потрагата по салатата продолжува. Каде, кај кого? Овде многу се јаде и се пие. но овде и се живее. Не многу богато, но човечки, со многу традиција и многу надеж за подобро утре. Власите се дел од скоро сите балкански држави. Ден се запознава со семејството на Перо Цаца, пејачот на влашкиот мелос. Но Перо му рече: „Не, нема да дојдеш кај мене дома. Што ќе видиш дома? Згради, бетон, телевизор. Ќе дојдеш во планина.“ „Пак ли во планина?“ помисли Ден. Да, во планина. Власите биле номади, чувале огромни стада овци и низ нив го стекнувале богатството. „Ќе ни бидеш гостин над манастирот Свети Јоаким Осоговски на границата на Македонија со Србија. Таму ќе пееме и ќе јадеме.“ „Па да јадеме и да пееме.“ Јас сум Перо Цаца, попознат кај Власите Перо, али Цаца. Ние денеска припремивме за вас едно типично влашко јадење, кое што Власите, и не само Власите, и другите народи и народности кои што биле соседи со Власите, секогаш најдрагото јадење им било што би можеле да го посакаат. Плацинтата е јадење кое што се употребувало најповеќе на Василица. Кога сите други ставаат паричка на Бадник, Власите го ставале паричето во ова јадење на Василица. Јадењето има една многу голема сласт во самиот начин на изготвување. Меѓутоа имаме и многу други јадења кои што Власите ги припремале во самата планина. Замислете, не само вршникот, знаеле во самиот камен да направат, да речам, фурна или фурна едноставно и да бидат испечени така добри јадења кои што, верувајте, ден денеска ние, како да речам, ги правиме кога ќе се најдеме негдека на некоја периферија. Дека во соседството, во самото село каде што живееле, сигурно дека ќе попримеле и од соседите, дали во пржењето, дали во печењето, и така се збогатувало на некој начин едно јадење со многу други зачини и било како. Меѓутоа, таму каде што се сконцентрирале, бидете сигурни дека нема да згрешам ако кажам, они биле прво што ќе се случило нешто да се окумат со некој сосед. Зошто се окумувале? Затоа што многу стока, ако кажам дека во просек една влашка фамилија имала барем 2000 овци, меѓутоа не било само тоа. Имале барем 50 до 60 овци, оние што ги викаме ние јалови, што не се објагнувале, меѓутоа ги чувале за прехрана. Али ги чувале и за да нормално да ги дадат за некој сосед, да дадат за нешто да земат и така. Трампата постоела од увек кај нив. Ако денеска ме погледнете мене, носијата наша, влашката носија, се разбира дека има некои сличности и со македонската, и со грчката, и со албанската, не само носијата, песната, ората, музиката потекнува кај Власите, ако ја гледаме, многу соживува со црногорската. Меѓутоа, како народ, се лојални во дадените земји каде што живеат со сите други народи. Ајде, море, дојно на штјамо лјањика, гнања на видзомо, дојно на штјамо лјањика, гнања на видзомо. Ајде, море, гнања на видзомо лјањика, приулај мунтјаналто, гнања на видзомо лјањика, приулај мунтјаналто. Ајде, море, приулај мунтјаналто Налтуляника, налту што ерње, приолај мунтя, налтуляника. Но и, то есте и ти, тора знам шун алте рецепт. Сигурно кај армење ту штиу ци есте цеа букувала. Ама та со штиу шаланте милети ту Македонија, ној ва презентем ша цеа рецепта, а букувала, са дара кум. Са дара ку унтулемну ди ој, ку умту ди ој, пња здињика, ку мац њиц, и ка нема њиц ку мац сегрсјашти, и дикара сегрсјашти пња да дун ку умту, да после рука пи супра каш, ши да, та смк. А есте макари нема мулту одрати, а есте макари нема мулту одрати пикурари, ма сигура кашки хајаци, кенду иња дила лук, рушнава мулту киро, ти нема шкурту киро, одра букувала ка макари. Иѓа шици ти тинири, та хинрли, кенду сагоњисати ла лукру или бор сагоњисати, а дара букувала ци маоња та сплата та со, та згустеш та здук ла лукру. Салата Македонија, јас би можел да го кажам што се однесува за Власите во еден друг смисол. Ние постоиме во сите други народи. Дене размислуваше дали да го бара сѐ уште рецептот за салатата Македонија. Тука во Македонија никој не знае дека во Европа, кога ќе побараш салата Македонија, ти носат нешто конкретно на масата. Можеби Ромите знаат. Тие се бистар народ, ги има насекаде, ги има и тука. Семејството на Јасмина Суриманова го повика Ден на зелник со месо. Сабајле се фаќа тестото, да отстои малку, на пример 15, 20 минута, може и пола саат. Тестото се знае, се става солца малку, зејтинче, за да биде поубаво, поровко за теглење. И отпосле го оставаш, нели, да стои. Кога стои, после почнуваат да се прават, нели, корите. Топчиња се прават и тие се остават малку да отстојат. 5, 10 минута, не повеќе, и после се отварат корички, ги делиш. На пример, јас секогаш си правам по 32 корички, така да после ги растегнуваш и се прави, значи, нешто прекрасно, се витка во чаршаф, пошто ја така повеќе практикувам да правам, некој прави како бурек, некој како, зависи, има повеќе врсти, нели, комади, вамо таму, јас ја правам со чаршаф и испаѓа прекрасна пита, на крај се става, нели, со сусам. Сеа некој прави со месо, некој со спанак, зависи, јас правам и со месо и со што сакаш, тоа може и со компири да се направи, така да прекрасно излегува. Е, за жал, мене ме научи моја тетка Гица покојна. Од незе научив да готвам, пита да правам конкретно, и торти научив од незе, и ред други работи, салати, значи, благи работи, све од незе научив. Ама нешто памтам и од мајка ми. Така да многу гледав како се прави, на пример, како она ќе спрема пита или нешто друго. Ние бевме присутни тука, така да не учеше и како тестото да се фати, со која температура на вода, како ќе испадне, што ќе испадне. Испаѓа, значи, ако стварно нешто памтиш и ако си мераклија, можеш да го научиш. Ние имаме доста примено, на пример, од турската, од ориенталната храна, има од македонското примено, така да нешто конкретно ромско не ми текнува да има. Можеби постарите жени знаеле што е, како е, на пример, нешто, Ама ние вака помладите генерации не памтам да има нешто ромско специјално. Она тавче-гравче се знае дека е од Македонија, нели, направено, пошто ние сме тука пораснати, тука живееме. И мислам, тавче-гравче, сарма со лозов лист, тоа е турско јадење, ама многу е добро примено во Македонија. Црн патлиџан, на пример, полнет, истата смеса како што се става во сармите, се става и во црн патлиџан, само полнет да биде. Тоа е турско јадење, ама добро прифатено во Македонија. Друго што би одвоила, на пример, салатите, да речеме, ајде со печурки ги правиме сега, пошто сме помодерно живееме, нели? Шпагети или макарони со печурки, со стекче, да речеме. Тоа се веќе од помодерните јадења, нели, така направено. Мислам, во секој разговор, на пример, ако некој рече: „Тоа денеска планирам да правам, дали знаеш како се прави?“ „Да, во ред“, викам, „знам, јас го правам.“ Се надополнуваме, ако нешто не знам или ако нешто не знаат, па ќе кажам, па примат од мене, па и го прифаќаат, и го прават, излегува све прекрасно, мислам, нема двоење. Во Македонија, сега, ако сме, на пример, ние сме Роми, јас сум Ромка, маж ми е Ром, нели? Се дружиме со многу нации кај што сме и што имаме пријатели. Меѓутоа, храната стварно поврзува. Во Шутка сум порасната. Меѓутоа, во нашата улица живеа Албанци, Македонци и Роми. Па и Турци имаше, ама после се одселија. Меѓутоа, пораснавме како да сме во една куќа пораснати, едно спиење не двоеше, така да тоа гледање го немаше меѓу нас и многу работи јас научив од другите. Така да мислам дека немаше делба. И сѐ уште се дружиме, кај што ќе се видиме, разговараме, седнуваме на муабет и прекрасно. Мопрал чинела и не кере бакрен телција и амен but haja ina adava, purane habe. Akana akala čhave na mangena. Akana akate amare unukia na mangena adava te han. Mangena sa luksuzno, mangena peske suvo, šuko haba, mangena amare čhave, unukia mislinava. Mangena šuko habe, mangena sa te kere lenge luksuzna hrana. Шуто Оризари е можеби единствената ромска општина во светот, управувана од Ром. Во ромските куќи, во Шутка, добро се јаде и пие. Животот е овде убав. Тука на овој пазар може да се наоѓа сите производи за една, да речеме, една салата Македонија, што има сите потребни состојки. Kahvu mi draga ispeci, baš ko da je, draga dušo, za tebe. Салата Македонија, во потрага по вистинскиот рецепт. Дали сите овие луѓе што ги сретна денес знаат како се прави, или пак некаде длабоко во себе чувствуваат дека се дел од неа? Како парче од оваа приказна се јавуваат и бошњаците. Тие се неизбежниот сегмент. Ги има насекаде низ земјата. Но во селото Љубин, во близината на Скопје, се концентрирани во симпатична заедница. За гостопримството да не правиме муабет, и тие се сопаѓаат во заедничката слика. Ću doći oko pola noći da kafu popijem. Ја ова го правам шприцер. Ова е едно летно најубаво пиење. Може пред него ракија со салата, е после ова иде со мрсно да наскара, шприцер, кисела вода и вино бело. Ја сам Џемо Мехмедовиќ из села Љубина, рођен 52. године, живим од 61. године овде. Ово е мој комшилук. Све најболе, све смо родство, фамилија, живимо братски и со Албанцима, и меѓу себе овде нема поделе, нема сваѓе, нема ништа. Помажемо едно другога, ко гради куќу, ми идемо помогнемо, кој е зидар, зидар, кој ние, ние, носи лопату, копа, меша малтер, идемо за славу едно ко другија, славимо заедно, свадбе заедно правимо, позивамо се колку смо могучности еден другога да позовемо, ту комшилук позовемо, а за далне колку може, може, колку не може, не може. Иначе радим у пошту, Ѓорче Петров, тамо сам 38 година скоро. Па данас смо ми изабрали наш специјалитет што га за славу спремамо. Прво ћемо направит мантије са месом, жена ће тамо да прави. После ће она направит едне слатко хаџимакуле, тоа е од давно и давно постојало, то није имало ни торти, ни ништа, то е једино слатко било што се спремало. Халва и то, друго није имало ништа. Господ на помош. Бог да нам помогне, људи. Ниту болна лега цвета, ниту болен чува. Што су ме руке за појасом, ај што су ме руке за појасом. Јас сам научила код мајке. Мантија се прави вако. Брашно узмеш, соли, колку треба по потреби, замесиш то, узмеш после едном прегђеш, нагнетиш као, после стане неколку минута, узмеш опет после, то стои едно 15 минута. Месо, можеш лук само, мислим, кромит. Можеш без ништо, само онако, исто може са сиром. Е сад, ако ставиш без ништо, са млеком се киселе одозгор, да нема ништа унутра, само тесто. А овако можеш без млека, са месом повише правимо. И ставиш на масу после и стањиш фино, клегију узмеш, тањиш по... Ми на софру смо правили раније, оне округле софре што су биле, али сад су масе. И стањиш то, савиеш отут и отут, вучеш, оно, растанјуеш фино да није то многу дебело и да не биде то хептен, него да биде потанко. Савиеш и сечеш, као 3 сантина, 4. Све парче по парче. Ређаш у тепсију, полиеш одозгор после мало со зејтин, ама без разлике ставиш и у масноћу и у све, и у тиесто и у све. Зачињиш да није то посно. Вршник после узмеш, сач наложиш, гледаш дали је ватра јака, дали нема доволно ватре, ставиш, гледаш нон-стоп, за да не би то изгорело, да што си правио, на пример, то сад да не би бацио га после. Па стављамо, па кувамо пасулј. Компир у шерпу и ставимо, боранию, грашак, све то кувамо. Ако си нешто посвађан или нешто има међу вас, на тој дан се мири све. Баш ко да је, драга душо, за тебе. Баш ко да је, драга душо, за тебе. A ja ću doći oko pola noći da legnem kraj tebe. A ja ću doći oko pola noći da legnem kraj tebe. Ова бошњачко семејство го дочека Ден со истото топло срце, како и другите пред тоа. И не само со топло срце, туку и со топла закуска. Е, тоа веќе беше балканска мајсторија. Ако по нешто се препознаваат бошњаците, тоа е по ведриот дух и богатата кујна. Aj ti si reko da si drugu dragu sada leko. Заврши сум. Салата, имаш разни салата. Имаш оне роквице, имаш краставице салату, имаш маруле салату, имаш купус салату. Све могуће што постои те се једе, може салата да се направи. На 200 километри од Скопје, на границата со Албанија, на 1400 метри надморска височина, под врвот Стогово, во селото Новак, живее семејство на професорот Асим Асан, луѓе со долга традиција на гостопримство. Да се биде нивни гостин е благодет, тоа е доживување за цел живот. Не го најде рецептот на салатата таму, но најде дел од една друга салата, многу поважна за овој дел од Европа. Ден Боровски слушал многу за Турците. Па, впрочем, во Германија ги има неколку милиони. Но Ден Боровски никогаш не влегол во турска куќа, никогаш не пробал турска пита, никогаш не пробал пилешко со пилаф, никогаш не јадел татлии. Во Македонија не постои зборот никогаш. İlk önce başlarız pilaftan. Pilafı ilk yıkarız, ayıklarız, kavururuz tenceremizde güzel güzel. Oradan sonra suyunu atarız, kaynatırız. Pilafımızı pişmeye koyarız. Oradan sonra tavuklarımızı kaynadıktan sonra onu çekeriz kenara. Tavuklarımızı paçadırız. Oradan sonra tuzunu, vegetasını atarız, üstlerine sereriz. Koruz fırına pişsin bir yarım saatka, 1 saatka, 40 dakika. Ona göre çıkarız. Onun yapımı bu kadar. Tatlı yine şey ederiz, ilk önce un eleriz. Dört beş yumurta kırarız içine. 1 bardak zeytinyağı koyarız. Peçivo iki tane atarız. Ekmek sodası koruz. Şeker ilave ederiz. Bir kere onları katarız böyle, döveriz, şey hamuru gibi güzel böyle. Fırını kızdırırız, pişiririz, şerbetini kaynatırız ileriden. Şerbeti soğuduktan sonra tatlıyı haşlarız. Onun tarifi bu kadar. Kol böreğin yapımı: un eleriz, atarız tuz içine biraz onun, tutarız elle hamurunu, gereriz tepsilere koruz, böyle durunsun bir yarım saat, süslensin. Oradan sonra alırız, kim nice sever, birilerimiz peynir atarız, birilerimiz kim nice sever, birilerimiz patates atarız, birilerimiz kıyma atarız. Kim nasıl isterse. Gereriz onları, atarız. Sonra güzel bezde böyle dartarız. Fırını kızdırırız. Fırında bir yarım saat pişiririz. Fırından sonra çıkardık mı tırkaylarız, sofraya ilave ederiz. Bunun görevleri bu kadar. Afiyetle yeriz. Bu kadar. Teşekkürler. Başka bilmem ne. Bunları öğrendik biz annelerimizden. Kayınpederimden öğrendim. Eskiden, eski yemekler bunlar. Eski şeyler, eskiden kaynanam yapardı, annem yapardı. Ben çocuk idim, ben de öğrendim, ben de şimdi ileriye sürdürürüm. Gelinim şimdi, gene gelinim devam eder ileriye. Ne yapalım? Te böyle, başka ne anlatayım? Yok, bilmem artık. Bu kadar. Temiz. Bir sık burada köy yerinde, saldı mı şimdi? Bir sık burada köy yerinde. Bir tevi köy böyle. Daha şey insanlar Türk. Türk olarak biz burada. Ailecez biz çok burada birbirimizle geçiniriz komşu olarak. Yemekler birbirimize şey ederiz. Bayramlarda birbirimize gideriz, geliriz. Böyle tatlıymış, şekeriymiş ikram ederiz, geçiniriz birbirimizle. Kahve içeriz. Onu bunu günler olur. Türkü söylerler. Öyle düğünler yaparlar. Düğünlerde birbirimize gideriz, geliriz. Çok güzel geçiniriz. Pek fazla köylerde biz dolanmayız ama gene gitmişsiktir. Debre'de olarak, Strua'da olarak Makedon yemekleri yemişsiktir. Çok güzel. Arnavut yemekleri yemişsiktir. Hepsi çok güzel. Ellerine sağlık. Gezmişsiktir, Üsküp'e gitmişsiktir. Yemişsiktir yemeklerde, Türk yemekleri, Makedon yemekleri, Arnavut yemekleri, hepsi çok güzel. Makedon salatası bildiğimiz gibi karışık salata o. Çok güzel. Прво сакам да го поздравам цело Скопје и овој наш прекрасен фестивал на храна и на пијалоци. Ден најде луѓе кои беа толку различни, а толку исти. И тргнаа повторно да бара. Во центарот на Скопје, во најурбаниот дел на државата. И овие повторно се занимаваа со храна. Ова беше планета на храната. Македонија, салата или не, тука се јаде. Вкусот на скарата и компирот мами илјадници луѓе секој ден. Тука се учениците и студентите, вработените, туристите. Нешто што секој што ќе дојде тука мора да го проба е десетка со кромит. 10 кебапчиња, една топла лепиња, едно младо кромитче и малку сол. Совршенство на едноставниот оброк влезен во балканската историја. Заедно сме во Турлитава. Ла, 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 ла. Беше го старата испечена земја. Турлитава. Ла, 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 ла. Беше го старата испечена земја. Јас сум црн бибер. Јас сум црн бибер. Ти си бела сол. Ти си бела сол. Тој црвена пипер. Тој црвена пипер. Заедно. Рибата е неизбежна. Таа е дел на славите кои почнуваат некаде пред Нова година и завршуваат на Божик. Има денови кога целата држава мириса на риба, особено за Свети Никола. рибата е главното постно јадење на секој христијански пост кој се одвива во земјата. Чајот е универзален напиток. Го пијат сите. Културните карактеристики на народите му даваат различно значење на лековитата напивка од сушени билки, грижливо собрани и прелиени со топла вода. Мирисите на природата кои излегуваат од него ги дразнат нашите сетила. Не опиваат со својата хармоничност. Вистинска магија. Чајот е дел од традицијата, но е и предизвик за сегашноста. Пиењето чај е достоинствен потег. Тој значи дека си подготвен за компромис, за разговор, за разбирање со другите. Но во Скопје, покрај чајот, можеш да испушиш и наргиле, а тоа за еден европеец е посебен предизвик. German, German. Исто е во Копенхаген, во Брисел, во Москва. Одамна проверена комбинација, прифатена од целиот свет. Неверојатно, оваа салата и не потекнува од тука. Сигурно ја измислил некој италијанец или француз кој што сакал да му угоди на својот крал со најубавото овошје, а името му се видело погодно за шаренилото на вкусови и бои кои ги понудил. Потеклото не е толку важно колку што е важно да се разберат луѓето, како единки кои сакаат да бидат дел од една целина, но сепак да останат своји. И тоа да им биде предност. Кога ќе седите некаде далеку од овде, на некоја плажа во Рио или во Австралија или пак во студените Канада, Русија, побарајте салата Македонија. Кога ќе го земете првиот залак, сетете се дека функционира. Некаде на Балканот. Можеби не го најдовме рецептот за салатата со овошје, но сигурно го најдовме рецептот на тоа како може да живеат различни луѓе. Бон апетит! Mixed fruta, little pieces, with sparkling water, sugar or orange juice. Јас сум црн бибер. Јас сум црн бибер. Ти си бела сол. Ти си бела сол. Тој црвена пипер. Тој црвена пипер. Заедно сме во турли тава. Ла, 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 ла. Беше го старата испечена земја. Турли тава. Ла, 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 ла. Беше го старата испечена земја. Јас сум црн бибер. Јас сум црн бибер. Ти си бела сол. Ти си бела сол. Тој црвена пипер. Тој црвена пипер. Заедно сме.